Господи Исусе Христе. Подготовка за исповед од Свети Јован Кронштадтски. Јас, грешната душа, му ги исповедам на мојот Господ Бог и Спасител Исус Христос сите мои злодела што сум ги извршил, изрекол или помислил, од крштевањето па се до денешниов ден. Јас не ги запазив ветувањата дадени при моето крштевање, туку постанав одвратен пред лицето Господово. Грешев пред мојот Господ преку слаба вера и сомневање во светата православна вера и светата црква. Преку неблагодарност за сите огромни неисцрпни Господови дарови, неговите страшни страдања и неговата грижа за мене грешниот. Преку недостиг на љубов кон Господа, како и недостиг на страв преку неисполнување на светите Господови заповеди и каноните и правилата на црквата. Не сочував во себе љубов кон Бога и кон мојот ближен, ниту доволно се трудев да ги научам Господовите заповеди и одредбите на светите оци, поради мрзливост и негрижа. Згрешив, не молејќи се наутро и навечер и во текот на денот, не посетувајќи ги богослужбите или доаѓајќи во црква без искрена желба во срцето, со мрзливост и негрижа. Зборувајќи за време на богослужбите, не внимавајќи, оставајќи го умот да биде расеан и заминувајќи од црква пред отпустот и благословот. Згрешив судејќи припадници на свештенството. Згрешив со непочитување на празниците, прекршување на постот и прекумерно јадење и пиење. Згрешив со себеуважување, непослушност, своеволност, себеоправдување и со барање одобрување и пофалби од другите. Згрешив со неверување, недостиг на вера, сомневање, очај, безнадежност, скверни мисли, хулење и пцовки. Згрешив со гордост, високоумие, нарцизам, суета, вообразеност, завист, желба за пофалби од другите, славолюбие и себепреценување. Згрешив со осудување, злобно озборување, лутина, помнење на навреди упатени кон мене, омраза и враќање на зло за зло, клеветење, укорување, лажење, лукавство, измама и лицемерие, предрасуди, кавги, тврдоглавост, немање волја да му попуштам на ближниот, алчност, злокобност, навреди, омаловажувања, оговарање, прекумерно зборување и празнословие. Грешев со непотребно и прекумерно смеење, со навредливо критикување и немоќ да ги оставам зад себе поранешните гревови, со арогантно однесување, безобзирност и недостиг на почит. Згрешив преку неконтролирање на моите телесни и духовни страсти, преку уживање на нечисти мисли, разврат и блудност во мисли, зборови и дела. Згрешив преку недостиг на истрајност во моите болести и таги, препуштање себе си на удобности во животот и преголема приврзаност за родителите, децата, роднините и пријателите. Грешев преку закоравување на моето срце, имање слаба волја и непринудување себе си да правам добро. Згрешив со скржавост, љубов кон пари, набавување на непотребни работи и прекумерно приврзување кон материјални нешта. Грешев преку себеоправдување, игнорирање на укорите на мојата совест и пропуштање да ги исповедам гревовите заради негрижа или лажна гордост. Многу пати сум згрешил во мојата исповед преку минимизирање на големината на гревовите, себеоправдување и премолчување на гревовите. Сум згрешил против пресветите и животворни тајни, телото и крвта на нашиот Бог, преку пристапување кон светата причест без понизност и страв Божи. Згрешив со дела, зборови и мисли, знаејќи и незнаејќи, волно и неволно, намерно и ненамерно, и невозможно е да се набројат сите мои гревови заради нивната многубројност. Но искрено се каам за сите овие, како и другите гревови, кои не сум ги исповедал заради мојата заборавност, и просам да ми бидат простени преку обилната Божја милост. Господи.